Младен Дими наскоро со нова песна во побрз ритам. Станува збор за песната со наслов „Не барај ме“, а покрај неа подготвуваат уште една забавна песна. Бела руба моме, ке те променам, свадба македонска јас ке направам. По песната „Гурбет“, за која групата Тандеми снимија видеозапис на почетокот од оваа година во соработка со ИМ продукција. Сега веќе тие имаат нова песна. Тоа е нова повеќе песна. Околу тоа да кажеме. Значи, „Не барај ме“ се вика. Така. Така позабавњачка е. Од Боби, од групата Нон-стоп, гитаристот. Значи, негов текст, музика. Така. Не е снимена, уште не е презентирана, нели? Ептене тазе. Спремам уште една, значи, у тој стил. Така. Значи, тоа е најново. После „Гурбет“ ние идеме од крајност у крајност. Така, од народно. „Гурбет“ ние, така. Па не, нашиот стил секогаш бил таков. Така. Секогаш сме мешале. Тоа и ние ќе правиме, нели, кавери. Чекаме да завршиме, нели, Така. со Оливера. После ние планираме накај седум или десетина песни, како ќе ни дозволи времето, бидејќи ние сме малце преоптоварени. Инаку во периодов тандемци се најповеќе барани со бројните веселби и свадби, како и со низа работни ангажмани. Паралелно со тоа, како што велат, ќе ја подготвуваат и заедничката турнеја со Оливера Василевска, со цел да се претстават пред нашинците од диаспората во најубаво позитивно светло. Македонска јас ке направам.